сите бизнесмени си имаат свој план и дека полека, но сигурно ќе се зголемува и, како што реков, и вработувањето, и производството, но се надевам дека во иднина може да се случи и кај нас да биде отворена, како што веќе има на друго место отворена нивна приватна конзервна фабрика, да биде исто и кај нас отворена,